Света и со помлади, ко се мама препросто ради. Со тренутки, кои треба на ново зачети, и со луѓе, тих ја треба препросто дети. Та свет ја леп, че некому некај даш. Та свет ја леп, че некога рад имаш, че стиснеш роко кому, ти га кај боли. Та свет ја леп, че си човек, до людей.